Општина Гази Баба во соработка со Хера креираше локален акциски план за вработување на ромки за 2020 година. Но планот не се усвои на совет. На што се должи тоа? Самата стратегија за локален економски развој и акционниот план се уште не е на седница на совет, а затоа што моментално состојба со COVID-19 и очекуваме до крајот на година завршно со 31.12. кога ќе го усвоиме буџетот на Општина Гази Баба со сите други дополнителни планови, вклучувајќи го акционниот план кој што го спомнавте, се уште не е на седница на совет. Ако Општината Гази Баба го усвои локалниот акциски план за 2021 година, каков тип на поддршка и услуги може да очекуваат жените ромки од Општината Гази Баба? Акционниот план за водење грижа на ромките опфаќа повеќе мерки и активности кои што одат во насока нивно вработување, мапирање за подобри услови за живење, ќе ги поддржуваме посебно младите ромки и ромчиња во делот на изнаоѓањето на работни места ширум компаниите, вклучувајќи Општина Гази Баба, Општината Гази Баба кој што предвидува вработување на најмалку еден ром во делот на ромските прашања. Втората работа е детските градинки и основните училишта кои што предвидуваат запослување на ромките, грижувачките капацитети, односно детските градинки, додека они се на работните места. Свесни сме дека во нашето општество се уште постојат стереотипи и предрасуди кон маргинализираните групи. Кои се вашите идеи за надминување на стереотипите и предрасудите кон ромската заедница? Што конкретно ќе преземе Општината за родова рамноправност? Невладините организации, како Хера и сите други кои што постојат на територија на Општина Гази Баба, ги потикнувам и ги охрабрувам да истапа со подигнувањето на свеста за разбивање на стереотипите кои што постојат, за жал, во овој момент во нашата држава. Секако застапеността, посебно на жените ромки, е исклучително важно за нивна едукација, ресоциализација, вработување и целта е нивно вработување за екзистенцијата, затоа што се уште стереотипите дека мажот треба да работи, а жената треба да чува дечиња и таа е исклучително одговорна за делот на семејството. Според Агенцијата за вработување, во текот на 2019 година на ниво на град Скопје има вкупно 18.119 регистрирани невработени лица, од кои 24% се роми. Дали во вашата општина има задолжено лице или тим што се занимава со прибирање на информации за потребите на граѓаните во делот на вработувањето? Како знаете кои се нивните потреби? Тоа нуди општината. Како ги информирате граѓаните? Водиме сметка со цел да им излезем во пресред на сите невработени, по било кој основ тие не можеле да најдат работа. Две невладени организации паралелно работат на собирање на податоците и они се влезени во делот на акционот план кој што Општина Гази Баба ги финансира и можеме да им помогнеме на два начина. Во делот на благи вештини кој што ги препознава пазарот на трудот и директно вклучување во вработувањето во бизнес заедниците кои што се наоѓаат на територија на Општина Гази Баба, пред се јавното комунално предпријатие ЈКБ Гази Баба, кој што има во моментот преку 15 роми кои што се вработени, тие се најчесто во делот на одржувањето на зеленото, јавните површини. Што нуди Општината? Како ги информирате овие граѓани? За сите активности ги користиме најчесто сите извори на информации од делот на сообштенија, социјалните мрежи, секако и директна поддршка на семејствата преку местните урбани заедници. Секако им стоиме на располагање со дополнителни информации преку нашата отворена Facebook страна на Општината. Според последниот попис, направен во 2002 година, во Општина Гази Баба има 2,9% роми од вкупниот број на жители. Дорека пак во Општинската администрација има вкупно 90 вработени лица, а нема нито една вработена ромка. Зошто е тоа така? Како Општината планира да го актуализира прашањето на вработување на жената ромка на локално ниво во наредниот период? Како ќе делувате? Општина Гази Баба е мултифункционална општина. Наша обврска да се грижиме за сите тие, да бидат составен дел и на Општинската администрација. Да, на вистина, 2,9% дел на состав на ромите кои што живеат на територија на Општина Гази Баба. И во дадена ситуација едно работно место е веќе резервирано во Општинската администрација спрема рамковни договор. Очекувам, ако се е во ред, во 2021 година би била прва ромката запослена спрема стандардите кои што ги предвидува самиот план за вработување, тоа е едно. И второ, секако дека тука ни престојат и другите наши можности како Општина да помогнеме на ова категорија на граѓани.
тоа се основните училишта кои што имаат свој исток програми за вработување, детските градинки и секако јавното комунално предпријатие Газиве од 2007 година.